ЕСМ конечно почна со смена на цевките на мостот Беласица. Новата цена на парното ќе се знае до крајот на овој или почетокот на следниот месец, вели првиот човек на регулаторна Марко Бислимовски. Уверува ценовни шокови за граѓаните нема да има. Се до завршување на санацијата на цевководот и натаму ќе се користи алтернативниот вод на железничкиот мост, кој според ЕСМ има капацитет да врши континуирана испорака на топлинска енергија, вклучувајќи ги и количините кои ги испорачува ТЕТО. Ние ќе калкулираме дека мостот Беласица е 100% во функција и дека ќе се добива топлинска енергија од ТЕТО колку што ни треба, и тоа значи ништо нема да оди на товар на граѓаните заради тоа што се доснеше со градежните активности во однос на мостот Беласица. Во меѓувреме, војната меѓу Израел и Хамас предизвика нови потреси на светските берзи, растат цените на енергенсите. Според регулаторна, иако засега поместувањата на берзите немаат посериозно влијание врз крајните цени на потрошувачите, сепак се и уште е рано да се каже каква ќе биде состојбата во иднина. Цената на дизелот е поскапа за 85 долари во однос на цената на бензинот, така да факт е дека по започнувањето на оваа криза имаме зголемување и на цената на суровата нафта и на цените на дериватите. Во делот на електричната енергија и на нашата берза, и на регионалната берза, некаде цената во зависност од денот, за викенди е помеѓу 60 и 80 евра за мегават час, во текот на неделата е од 110 евра за мегават час, имаше пикови 140 евра за мегават час. Поречи си половина година од пожарот, денеска и официјално започна смената на цевките, кои веќе извесен период стоја под мостот Беласица. Грејната сезона веќе е почната, но и понатаму има голем број домакинства кои се уште немаат парно грејење поради технички проблеми, за кои е само отфрлаат било каква одговорност. Велат навремено повикале да се обезбедат услови за непречена испорака уште пред почетокот на грејната сезона.